Македонија не само што треба да биде една изборна единица, туку ние треба тотално да го промениме криминалниот изборен закон. Ајде да почнеме со една изборна единица. Зошто? Затоа што ние во Македонија сега имаме шест изборни единици. И вие може да добиете 30, 20, 40 илјади гласови, а да немате еден пратеник. Да ви се поделени во овие шест изборни единици, а да кажеме просек во секоја изборна единица да е потребно да имате 7000 гласа минимум. Така, и повеќе. Значи, тоа е катастрофа број еден и број два, пак ја делиме Македонија. Зошто ја делиме Македонија? Ова е направено од политичарите, од одредена група на политичари и политички партии, национални политички партии, за да си имаат свои бенефиции, за полесно да можат да манипулираат, бидејќи шест изборни единици, Македонија е мала држава територијално, така.